Отворањето на преговорите треба да почне во секој случај, иако договорот за Грција дава дополнителен, огромен придонес во оваа насока. Жалиме што процесот на преговори не почне уште пред многу години. Времето е повеќе од вистинско, а изборот е јасен. Во однос на евроатланските интеграции, се движите во позитивна насока. Ќе помогнеме колку што можеме, зашто земјата треба да стане полноправен член поскоро, а договорот за Грција е само дополнителен, силен поттик во оваа насока.